Ало, добар ден, здраво пријатели. Ова е нашиот канал, Наш свет со Петар. Денес е 15 јуни 2026 година. Повторно актуелен руско-украинскиот фронт. Повторно гранатирање премногу ракети, дронови појдоа кон Киев. Киев е повторно во пламен. Жителите на Киев беа будни скоро цела вечер. Истрелани се повеќе од 400, околу 500 дрона, истрелани се 25 балистички ракети, 7-8 циркони, околу 30 управувани ракети X-101. Меѓу другото, погодена е и Киевско-Печерската лавра, една голема знаменитост во Киев, еден огромен манастирски комплекс кој што е и под заштита на УНЕСКО. Но пред да продолжиме понатаму стандарднината порака, доколку сакате да добивате видеа, овакви видеа со содржина која што нема во медиумите за масова комуникација, единствениот начин е да станете член на каналот, тоест да направите subscribe или абониран за YouTube каналот, а доколку имате нешто да кажете со содржината, тогаш може да оставите. Тоест, и дури да ги има ракетите Петриот, пак не е во состојба да пружи соодветна опрема, соодветна заштита, бидејќи некои од ракетите се и со хиперзвучна брзина, како цирконите, например, или орешник и така натаму, кои што не може да бидат пресретнати од противвоздушната одбрана. Синоќа кон Киев беа истрелани мноштво ракети, 500 дронове, 25 балистички ракети, 7 циркони, 30 X-101 ракети, кои што се управувачки, значи не се балистички со балистичка парабола, тоест управувачки ракети. Во Киев, според извештајот на Руското министерство за одбрана, во Киев се погодени неколку фабрики за оружје, неколку фабрики за беспилотни летателни апарати или за дронови. Погодени се фабрики кои што произведуваат компоненти и ракетите Фламинго. Освен кон Киев испалени се неколку ракети, погоден термоцентрала во близина на Днепропетровск и до Харков. Меѓутоа најмногу пострада Киев, а меѓу другото предизвикува голема популарност или како да кажам големо внимание во медиумите тоа што е погодена Киевско-Печерската лавра. Тие викат Киевско-Печерска лавра. Што е Киевско-Печерската лавра? Тоа е еден голем комплекс од манастири, така да кажем. Изграден некаде околу 1050 година, тоа е некаде после Охридската школа. Тоест, после Охридската школа изградено Киевско-Печерската лавра. Тоа е првиот кој што тогашно бил во Киевска Рус. Тоест, од таму почнува и Русија. Од Киевска Рус, од лаврата. Во лаврата со годините, илјадници години живееле многу монаси и под лаврата се изглабени огромен број на ходници, или како да ги наречеме тунели или канали, внатре во лаврата. И во лаврата се чуваат голем. Како таква Киевско-Печерската или Киевско-Печерската лавра е еден огромен споменик, еден огромен манастирски комплекс и од големо значење за целото источно православие, или особено пак и за Руската Федерација. Бидејќи, како што кажав, од таму потекнува и Русија, тоест Киевска Рус, од таму се почетоците. Според украинците, русите ја погодиле, засега нема точни информации што ја погодило и како ја погодило. Има неколку пишувања во руските форуми и даваат објаснување дека не ја погодило руска ракета, туку ја погодило пакета Петриот од противвоздушните ракети Петриот кои што залетале и потоа се вратиле назад кон копното. Гледав и неколку снимки, засега не е можно да се одреди дали и што, како ја удрило. Сепак, вистината е тоа дека нешто е удрило и Киевско-Печерската или Киевско-Печерската лавра е оштетена.
Нешто кое што е голема штета за целото православие, особено, пак кажам, особено за руското православие, за руската држава, бидејќи од таму се почетоците на Киевска Рус, на Киев, на Русија. Паралелно со удирањето, паралелно со ракетниот напад, продолжуваат и интензивни борби на фронтот. Засега наблюдуваме действија во Константиновка. Константиновка е еден град кој што е доста значаен, градот е во Донбас, е значаен бидејќи се наоѓа веднаш пред фортифицираната или усилената одбрана на украинците, која што е поставена на линијата Славјански Краматорск. Тоест, како што пишуваат руски и украински блогери, линијата Краматорск-Славјанска е една линија која што е доста фортифицирана, укрепена. Уште многу одамна украинците ја спремале таа линија. Пополната е со бетони, пополната е со одбранителни делови и таму има сконцентрирано голем број на одбранителни структури. Затоа русите се уште не може да продрат и не може да дојдат до таа одбранителна линија на Краматорск и Славјанск. Сега тие се пред таа линија и се водат борби во Константиновка. Константиновка веќе е околена од сите страни, има влез само од една страна. Во украинските телеграм канали веќе гледаме дека тие соопштуваат за тоа дека гледаат руски војници и во градот внатре. Градот е опколен и наскоро ќе има очигледно борбени действија, нешто кое што го наблюдувавме и на другите места. Тоа е една стандардна тактика во последно време на русите. Тие ги опколуваат градовите од сите страни и полека ги сузбиваат војниците на ВСУ, тоест на војните сили на Украина, ги сузбиваат и на тој начин ги ослободуваат, како тие викат, или ги завземаат градовите, така се каже. Сега Константиновка е заобиколена од сите страни и очекуваме во најскоро време да има понатамошни маневри за завземање на градот. Во украинските форуми веќе може да се прочита некаде дека се прави евакуација и на Краматорск. Тоест, очигледно наскоро ќе гледаме и действија по Славјански Краматорск. Како што кажав, Славјански Краматорск се фортифицирани, тоа е англиски збор, по наше би дошло усилени или укрепени градови и очигледно во тие градови ќе имаме удари по моделот на Мариуполь. Мариуполь, се сеќавате, тоа беше еден удар од многу ракети, многу бомби, каде што градот беше тотално уништен. Очигледно ќе следиме, според мене, напад од тој вид на овие фортифицирани градови. Фронтот исто така не мирува, како што кажав, по на север исто повторно имаме действија. Друго, денес е актуелно разговорот на Путин со Трамп и соопштувањето на Трамп и на пакистанскиот премиер синоќа дека американците и иранците се согласиле да потпишат мировен договор и во петок ќе дојдат во Женева, во Швајцарија, да потпишат лично. Сега, како што напиша американците, ќе го потпишат електронски, со електронски потписи, а во петок ќе дојдат лично во Женева да потпишат мировен договор. Ако не сте гледали емисијата од вчера, зборував за Блискиот Исток, за случувањето на Блискиот Исток, кои се погледите, кои се точките од иранска страна, кои се точките кои што ги соопштуваат од американска страна. Информациите мои од вчера кои што ги зборував во емисијата се уште актуелни и покрај тоа што телевизиите не ги соопштуваат тие точно точките од договорот, по некои канали и блогери се гледа дека точките кои што вчера ги кажав се во основа тие точки кои што беа потпишани, ќе ги бидат потпишани. Станува збор во наредните 30 дена треба се отпочне со деблокирање на Ормускиот ток. Ќе се разговара понатаму за нуклеарната програма на Иран. Ќе бидат одмрзнати околу $25 милиарди на Иран во странски банки.
ќе бидат дадени на Иран некакви средства, според иранците 300 милиарди за обнова на Иран, нешто кое што може да се протолкува и како репарации, бидејќи со други зборови тоа и е репарации, бидејќи се дава пари на една страна која што во овој случај треба да кажеме сигурно дека победила што добива пари. На Америка со Иран, мир и во Либан, на кој што израелците не сакаат да во Јужен Либан. Како последица на тоа што синоќа се соопшти конечното потпишување на мировен договор, цените на сурова нафта денес паднаа некаде на кај 80 и нешто долари за барел. И се надеваме дека Ормускиот проток ќе биде ослободен, за да во наредните денови, месеци полека се стабилизира протокот на танкери, а со тоа и се предотврати една нафтена криза која што би донела до една светска економска криза. Вчера беше исто така соопштено дека имале разговор Путин со Трамп. На Трамп имал роден ден и за разговорот според русите продолжил околу 55 минути, разговарале за различни теми и очигледно според русите се очекува наскоро да дојдат двајцата преговарачи во Русија и да се продолжи со преговорите за руско-украинскиот спор. Русите премногу го употребуваат тој збор за духот на Анкоридж или договореното во Анкоридж. Очигледно имаат нешто договорено во Анкоридж, нешто кое што сакаат да го постигнат, но нешто кое што не е баш лесно очигледно да се постигне. Останува да ги следиме настаните, како што кажав со неколку зборови. Киев под огромен напад, на Блискиот исток имаме потпишување на договор кој што пак Израел не сака да го почитува. Затоа ќе наблюдуваме дали договорот, мировниот договор ќе се спроведе, дали ќе биде потпишан, дали ќе се спроведе, што ќе се случува на Ормуз, што ќе се случува на руско-украинскиот фронт, така натаму. Последно, пред да се одјавиме, уште едно повторување, доколку сакате да гледате видеа со оваква содржина, доколку за вас е интересна содржината, единствениот начин да добиете видеа е доколку станете член на каналот преку притискање на subscribe или абонирање на YouTube, а не заборавајте и да оставите коментар за содржината доколку го делите истото мислење или сакате нешто да кажете повеќе. За сега пријатно.